Претседателот на СДСМ и мандатар за составување на владата, Зоран Заев, најави дека до почетокот на следната недела ќе биде избрана новата влада. По синоќешната средба во Брисел, на која учествуваше на состанокот со премиерите на Србија, Албанија, Косово, Црна Гора и Босна и Херцеговина, а со посредство на високата претставничка за надворешна и безбедносна политика на Европската Унија, Федерика Могерини, Заев посочи дека со останатите партнери речиси договорено сѐ, освен со движењето БЕСА, но тој очекува затворање на списокот на министри до крајот на оваа недела. Со партијата БЕСА не сме дошле уште да разговараме за кадри, сѐ уште разговараме за ресорите, вкупниот број, колку, пропорциите, одговорноста. Верувам дека многу брзо ќе дојдеме да разговараме и за имиња. Моја аспирација е, а генерално и сите лидери барем заклучивме, да се обидеме до крајот на неделата да доставиме предлог на македонскиот парламент. Јас се надевам дека ако успееме тоа што си го дадовме како задача до крајот на оваа седмица да ја доставиме владата во парламентот, согласно деловникот на парламентот на Република Македонија, дебатата трае 48 часа или два дена. Тоа значи почетокот на идната седмица Македонија треба да има нова влада. Мандаторот за составување на македонската влада истакна дека со премиерите на балканските држави разговарале за сериозно зајакнување на соработката во регионот. Констатиравме овде во присуство на госпоѓа Могерини дека Европската Унија ќе не почитува повеќе ако ние соработуваме во Заев, одговарајќи на новинарско прашање дали има шанси Македонија да започне со отворање на преговарачки поглавја со Европската Унија, изјави дека високите претставници во Брисел прават напори, а тоа често го најавува и комесарот Хан, макар и технички назначено да се отвори еден аспект, а како помош во реформите што се потребни во земјите, па и во Македонија. Јас посакувам 2018 година да се отвори датум за, да се даде датум за преговори и официјално да ги отвориме. Но час поскоро, дали официјално или неофицијално, отварање на поглавјето 23 и 24 ќе значат огромна помош за Република. Канцеларијата на Могерини соопшти дека на средбата тие разговарале за патот напред за европската перспектива на регионот во ЕУ. Сите присутни ја потврдија својата целосна посветеност да се продолжи да се работи на процесот на интеграција во Европската Унија, како што беше потврдено од страна на Европската Унија во самитот на Европскиот совет во март 2017 година. Тие ја потврдија својата решеност и силен заеднички интерес за зајакнување на соработката и доведување во врска со конкретни резултати за животот на граѓаните од регионот. Тие ја истакнаа својата посветеност на добрососедските односи и продлабочување на регионалното разбирање преку меѓусебно почитување и соработка. Ги охрабрувам премиерите на шесте земји да ја забрзаат потребната работа, со цел да се задоволат очекувањата на нивните граѓани и да се доближат земјите до Европската Унија, истакна Могерини во соопштението.